Како и секоја година и оваа година, традиционално, Хуманитарното ромско здружение на ромската интелигенција доделува пакетчиња за децата Роми од социјално загрозени семејства, воедно и децата кои го изучуваат ромскиот јазик и култура. По тој повод оваа година имавме нешто новитети. Оваа година доаѓа како иницијатива од мојата родбина, мојата фамилија, тие живеат во Шведска, инаку се од Сараево и имаат, посакуваат и тие овој пат да доделуваат, со нив и моите деца, се разбира дека се договоривме да поделиме околу 80 пакетчиња и воедно ни се придружи Форумот на жените Социјалдемократски сојуз, кои воедно и тие донираат, денеска се тие присутни. Инаку овој момент секоја година го чекам, еден од моите најубави моменти, бидејќи кога се работи за деца, тие не знаат да играат прљаво, тие не знаат да се љутат, не знаат да бират, тие доаѓаат, што ќе му дадеш, тоа ќе го земе. Е, тоа е најубавиот дел од мојот живот и посакувам да сум жив и здрав, да го продолжам оваа традиција, да им подариме и не само пакетчиња, и барем да им помогнеме во делот на образованието, да им помогнеме насоките каде требаат, по какви институции, што да прават, како да направат, се со цел да направиме тие да изветуваат, да го завршат макар она основното средно образование. Воедно, сакам да искористам оваа прилика на сите граѓани да им ја честитам новата 2024 година со желба да имаат успешна година и да се живи и здрави. Тоа е едно од најбитното кое би сакал да го посакам на секој еден друг. Форумот на жени, како и секоја година, традиционално се вклучува во акцијата „Дарувај од срце“. Оваа година се собрани повеќе од 300 пакетчиња, ќе се поделат на повеќе локации во градот. Денеска сме овде заедно со овие дечиња, да го разубавиме денот, да ги насмееме лицата, да ги исполниме нивните срца. Од мое име, од името на Форумот на жени, сакам на сите дечиња, на нивните родители и на сите граѓани на нашиот град да ја честитам новата 2024 година, да посакам здравје, среќа, берекет, успеси на сите полиња.